И здравлечки, тук е Мичо, добро в тево. Видеото, кое отлучив да го направам, защо нема видеа на InstantCraft серверот, Factions и денес ке ви покажувам некои слики, некои докази. Епа, значи ја вака со овне ротиле се договоривме да снимам, а што снимав. Прва епизода и втора, после втората епизода која направив дента, бев повеќе пати рейднат. Ја вака ке зборувам, али кој сака да ме слуша, нека ме слуша. Кој сака не, не. Нема да му бранам, али некои тука се слики ке ви се покажуваат, ке ви вртат, можете и погледнете. Кошо, не знаят, ова првата слика е место на рейдот. Втората е, ако гледате, човекот со кенен тука TNT фрла. Ја, шо да направам. И третата слика, ако гледате, човекот бега, али овој човек е админ. Овој админ е стоки столе. Првиот акаунт го направил као стоки столе, вториот како е кол Аутхим, шо и да биде, не знам од кај му Ников, али да се осмени. Третото е го фатив као бега, го сликав. Четвртата исто така, имаме тука некоја која шо джитка. Следните слики, остатокот од рейдот и после го видно в Биновски да го рачите ово место. Имате гледате тврдината ни со пропасти. И после Иле објавува на групата InstantCraft дека е админ стоки столе, е разрешен функцијата админ. Админ да ти грифа, да ти рейднува, тоа е така да, да. Админ треба да помага да ти грифа. Гледате тука слики, остатокот, трутот. И после, кој шо гледате на оваа слика, после истиот влегува со никот Martin056. Влегува и се прави се како наутрен, како никој, како обичен човек, играч влегува, се поздравува. И после Иле го наоѓа дека е тој, дека овне таму не знае некој работи и го наоѓа дека се логира во три акаунта. Првиот е админот, стоки, после кол, вториот е кол, третиот е Мартин. И му пиши Иле, не се премногу наутрен, ти си, и му скина админот, после ајде да не биде да снимаме нешто. Кој шо гледате на оваа слика, најдов добро место, изградив пак. Еве ви слика, уште една пак дадов труд, ми помогна за антрази, голем поздрав до него. Еве уште една слика, па после да тука гледате некоја фарма, пак изненадување да биде да продолжиме. Еве. И после ме напајат. Пак ми рейднуваат. Devil, MC и Jibber Fight ми влегуваат у база со помош на Омнерот The Thing. Тие ги тпа кај нив. Тоа ќе ме ме тпа. Ова слика, после Jibber Fight кажува дека тебе Тинк им помогнал, и после наудрин се прави дека
нещо за базата помагаше, мислиш и да, OG го потвърди, али не може се мене правят на утре, Тинк им помогнал, не може. Координатите 7 милион никс, бла бла бла. Кайки ме найдат, не може никой, вика дека одели онака и ме нашле, али ставре така да ме найдат. И после Иле ми кажува, тие в базата живе в IT имат. На Фейсбук ми пишува, гледате слика, мора некој да ги тепа, да Тинки ги тепа, не знам зашо. Фекшенот тие Джибър Файт и Девил Мъц е фекшенот им се вика Михал Хаде, ало ми мислам дека се овие. Нивниот канал на Михал Хаде, мислам ако не е тој, ако сум го земал погрешен човек, погрешно дете, извини, мислам дека е овој. Моето мислење е дека, затоа што фикшн им се вика Михал Хаде. Ова све истражувано. Гледа тушена слика, ме напајат и на крај. Си го заслужи своето бан. И тоа, дечки, ете, ако ме сфативте, не можам се по 300 пати да правам бази или такви чуда. Не можам да снимаме фикшн, нема веќе да снимаме на инстант. И тоа, дечки, фала што ме разбиравте. Ова видео нема да има за лайкови, за коментари, све ќе биде апроват, као дозволено нешто. И тоа, дечки, се надевам дека не разбиравте. Ова не да очекувате сериал Снайпер Елит. И то. Чао, чао.